Во последните 5-6 месеци партијата го пребродува и најголемиот удар зададен досега. Противникот, соработувајќи со мрачни сили, како што и самиот се произнесе, и сите тоа го видовме, се обиде на најбрутален, најкукавички и најнедемократски обид да ја сруши партијата, нанесувајќи огромна штета на државата и на нејзините граѓани. Проценивме дека овој пат потребна е интервенција на народот преку негово масовно учество на организирани, фер и демократски избори, каде народот ќе одговори и на СДСМ и на нивните сценаристи кој е кој во оваа држава. Поточно, која е силата на манипулантите, а која е силата на народот на Македонија? Одиме во голема победа. Во победа која ќе се памети после се ова ништо помина нашата земја. Победа која заради контекстот кој како причина стои зад превремените избори, ќе влезе во учебниците и во историјата. Ќе се памти и ќе се прераскажува. Да, тоа ќе биде вистинска историска победа. Победа на нашиот наспроти нивниот концепт. До домашните петоколо наши сакам да порачам дека нивните игри, шпионски методи, нивните антидржавни делувања има народ во оваа земја која ќе ги спречи и на која и на кој што ќе се спротистави. Тоа мора да се покаже. Ако сакаме да бидеме ценати на секаде како држава, да се покаже дека не може да се случи ваква крупна игра во државата со цел рушење на системот да помине, а народот тоа да не го казни. Затоа што народот е оваа држава.